Од утре домаќинствата ќе имаат евтина дневна тарифа на струја во периодот од 13 до 15 часот. Ова како одлука ќе се спроведува секој ден од понеделник до сабота, а останува евтината тарифа на струјата во недела цел ден и секој ден во периодот од 22 часот до 7 часот наутро. Дали евтината тарифа на струјата ќе придонесе за заштеда во семејниот буџет, ги прашавме штипјани на терен. Повозрасните анкетирани граѓани пред се велат дека одлуката е добра, ама тоа нема значително да се одрази во заштедата во семејниот буџет. Примањата се ниски, а периодот за евтина тарифа на струјата не е во согласност со граѓаните, оти како што велат, токму тој период поголем дел од нив се на работа. Од 13 до, мислам, до 15 часот, значи сите се луѓе тај период неслободни. Значи малку покасно. Барем да е од 15 до 17 часот. Па ќе се заштеде. Зими почнаа од први да дават, ако дават евтина струја, ќе се заштеде, добра е. Па ќе биде од помош, ама секој е превише скапо на овие плати и на овие примања што ги имаат граѓаните, мислам, обичните работници, се е превише скапо. Немаме за живот, немаме за ништо, разбираш како. Треба да се качат платите. Тоа е убаво што има евтина струја, ја не викам дека не е убаво, него немаме добри примања, немаме убави примања и не може да живееме. Та јас беше се во Германија пред 5 месеца, си дојде, тука способен, млад, не можам, одам, не можам работа која прво да најдам. Не можам нигде, што не знам каква е оваа држава. Тие се и качуваат, воа е лудница, ја не знам како може. Треба да има нон-стоп у недела ли, кога беше тоа, кога кажуваа, не знам појма ја. Ако ќе биде заштеда, ако има. Или кога си доаѓаат од работа да се... А, од 1 до 3, сите се до 3 на работа. Треба од 3 да почне. Не, не се осеќа ништо. Ништо. Барем на што ќе одговара, барем нешто на поручок или оно, штета. Со воведување на ваквата одлука од регулаторна велат дека граѓаните на располагање ќе имаат 11 часа евтина тарифа и тоа би требало да влијае за заштеда во семејниот буџет. Со воведување на дневната евтина тарифа, домаќинствата ќе имаат на располагање вкупно 11 часа евтина електрична енергија во текот на едно деноноќие од понеделник до сабота и 24 часа во ден недела. Регулаторната комисија по направените анализи оцени дека се создадени услови домаќинствата да користат дополнителни часови во кои што надоместокот за потрошена електрична енергија ќе се пресметува по евтина тарифа, велат од регулаторна. Евтината тарифа е укината во декември 2021 година, во услови кога цените на електричната енергија се движеа по 300 до 400 евра по мегават час, а во текот на денот достигнуваше до 500, 600 и 700 евра. Трошоците станале неиздржливи, па регулаторна тогаш ја укина опцијата за евтина дневна тарифа на електрична енергија.